Никој во животот не бира да стане наркоман. Тоа е пат кој што го наметнува самиот живот, најчесто мрачен и без излез. Токму на тој пат, Ѓорги, како тежок зависник од хероин, чекори 18 години комплетно заборавен од државата, од општеството, од семејството, заборавен од сите. Се до еден момент дори не застане самиот за себе и стави крај на целата таа работа. Фактот што денеска седи со нас, разговара, пренесува искуства и помага е ништо помало чудо. Како човек кој што ги познава двете страни на медалот, во моментов сметам дека има голема моќ да помогне на стотици, ако не и на илјадници луѓе. Но пред да започнеме со епизодата, би ве повикал да се претплатите на каналот, да ја поддржите нашата работа, а за возврат, моја врска ќе биде секој наредно видео да биде подобро и да носи нова вредност за времето кој што ќе ни го посветите. Ако е тоа во ред, да започнеме со денешната епизода. Ти си човекот кој што преживеа 18 години тешка зависност од хероин. Ако се прашувам јас, вистинско чудо е што си тука, наспроти мене, што си во состојба да разговараш, да споделуваш искуства и да шириш знаење. На почеток, добре дојде. Добро те најдов, Виктор. Фала ти уште еднаш на поканата и ќе ми биде чест уште еднаш да си поразговарам. Значи, многу отворен муавет, како минатиот пат, ти си фристайл, како што и самиот викаш, но минатата епизода неочекувано морам да признавам дека доби големо внимание. Каде што раскажавме твојата приказна, видеото оствари повеќе од 23.000 прегледи. И може ли ми кажеш, вака за почеток, кој беа твоите впечатоци, како ги доживеа коментарите, затоа што голем дел од тие беа негативни, едно време дури зборевме, ја бев исплашен да не е премногу, значи да не е премногу таа реакција, дали да го трнеме видеото, дали да го оставиме видеото. Ти беше многу кул со тоа, као немам што да кријам, тоа е вистината, остави го нека седи. Така. Да, така беше, ти имав речено да го оставиш да седи, затоа што коментари имало и ќе има. Не секогаш некој што успеал, неговиот успех му се вреднува. Така да, за мене коментарите не беа ништо поќе од тоа некој дека кажал нешто. Баш ми е многу мило што имало гледаност, многу голема видеото, и дека едноставно на некој начин сум допрел до тие луѓе и сум отворил каква таква тема да се збора околу. Дефинитивно допре до луѓето, значи допре до голем број на зависници кои што користат различни типови на лесни и на тешки дроги. Твојата зависност, она што ти го кажуваше дека доминантна е од хероин, но во текот на тие 18 години имаш користено и други дроги. Значи, може ли ми кажеш што све имаш користено за тој период? Виктор, генерално јас бев хероински зависник, ама по патот на таа хероинска зависност користев, значи, од лекарства до екстази, до метадон, до бубренофин. Се она што денес постои како дрога, го имам користено, само недолг временски период. Најдолг временски период ми бил хероинот. Добро, значи тоа е вака широк еден диапазон на дроги. Значи може да кажеме дека имаш искуство буквално со голем дел од таа област и за секој нешто ќе слуша ќе може да се поистовети минимум со едно, ако не и со повеќе од тие дроги. Значи ти си многу релевантен извор, сакам да кажам, за се она што ќе озбориме денеска, затоа што имаш поминато низ тоа и низ многу потешка зависност отколку таа некоја стандардна, да кажеме, која што денеска луѓето ја имаат. Не верувам дека може да се измери тежината на зависноста, но твојата дефинитивно можеме да ја класифицираме како една навистина многу тешка зависност во огромен период. Значи 18 години збориме. Така. Зависник. Може ли уште еднаш на кратко да пројдеме низ својата приказна, да ги потсетиме луѓето за тие што заборавиле или за новата публика која што не нема гледано? Како започна твоето патување во светот на дрогата и како се движеше низ годините?
Вака, Виктор, моите почетоци беа негде околу 2001, втора, така, негде горе-долу имав околу 13-14 години, кај што едноставно сакав да се вклопам во тие кругови, едноставно, кои што беа затогаш за мене беа хит. Како ги гледав по старите, па ајде чекај да правам како нив, сакав едноставно да се вклопам во нивното друштво. И така започна мојот пат на зависноста кој што траеше 18 цели години. Која беше дрогата, да кажеме, или изборот на дрога која што те воведе, те вовлече во таа центрифуга, да кажеме. Претпоставам дека била некоја полесна, па со текот на годините си стигал до хероинот. Вака да ти кажам, кај мене прво што пробав беше марихуаната. Ама со марихуаната бев многу краток временски период, не знам, дали беа месеци или беа недели, значи беше многу краток временски период и после тоа одма се префрлив на хероинот. Добро, ако го земеме 18 години како цел период, тогаш неколку месеци е најверојатно краток период, може и да не е. Во кој период од користењето таа употреба на дрога престана да биде рекреативна и веќе стана задолжително? Нешто без кое што не можеш да функционираш во денот. Интересно. Виктор, вака, кај хероинот почнува да биде потреба, значи ајде да не претерам, ама ќе биде негде околу 2 до 3 недели. Тука веќе почнува прекинува рекреативно. Тука почнува веќе потреба. Значи, за таја дрога. Сега што ми кажеш дека 2 недели дори користиш хероин, ти си, ајде да кажеме, имаш некоја волја, значи не осеќаш криза за хероинот, повеќе уживаш во неа. Мислиш дека уживаш. Ама не осеќаш криза, значи не осеќаш некоја потреба да мораш да станеш, што викаш да искаш амврата да ушкат, значи тие 2 недели. Да. Тие 2 недели, ајде месец нека биде, значи сега горе-долу пак зависно тоа е од организмот, ама горе-долу е многу краток временскиот период кај што ти постануваш зависник и таја дрога тебе ти е потреба. Не е поќе сакам или неќам, тука мораш да ја земеш. Добро. Во кој момент ја изгуби контролата? Во кој момент, да кажеме, после тие месец дена, значи, дали може да кажеме дека после првите пола година, да кажеме, од кога си во светот на другите, ти веќе стануваш тежок зависник? Па, да, може да се каже така. Многу брз, вака. Околу пола година веќе ти сваќаш дека едноставно тоа тебе ти е како чаша вода. Дека мораш да го земиш, дека мораш да дојдеш ти до тоа. И тука веќе губиш секаква контрола. Ти уште од старт ја имаш изгубено контролата, само не си свесен за нештото. Ама како врви временскиот период, ти постануваш свесен дека воопшто немаш контрола над тоа. Како изгледа таа контрола врз останатите делови од животот? Значи, пред да почнеш да се дрогираш, ти имаш некој социјален живот, се дружиш, излегуваш со луѓе, можеби спортуваш нешто, работиш и така натаму, значи имаш социјална активност. Кога примети дека таа социјална активност почнува да трпи, да кажеме, или едноставно да ја снемува од твојот живот? Почнуваш да сваќаш дека едноставно ти функционираш врз база на дрогата. Значи, тебе дрогата ти го одредва твојот социјален живот. Ако имаш пари за да се дрогираш, да земиш во денот, и ќе се подружиш, и ќе излезиш, и кафе ќе се напиеш, и сите обврски ќе се ги завршиш. Ама ако немаш, тука веќе клаваш линија со социјалниот живот и едноставно правиш се што е потребно за да стигнеш до таја друга, за да можеш да функционираш нормално, да речем. Колку време успеа да скриеш дека користиш хероин? Колку време луѓето не можеа да те осетат, да кажеме, или ти си немал чувство дека те осеќаат? Да, јас немав чувство дека ме осеќаат, а успеав да скријам многу куз временски период, Виктор, пошто, не знам, прво те дознава дома фамилијата. Иако тоа цело се негира, дека тие знаат, неќат едноставно да си поверват на тоа нешто. Не може ти дете твое, или јас на мајка ми, онака, почнуваш да му се дрогираш
И не знам, застануваш со нив ручек да јадиш и наеднаш ти почнуваш да ги избегнуваш ручаците. Почнуваш да избегнуваш комуникацијата со твоите, значи тука нешто се случува. Ја избегнуваш намерно или ја избегнуваш? Ја избегнуваш намерно, пошто не ти одговарат едноставно тебе поќе тие луѓе за комуникација, за муавет, за друштво. Немате иста реалност, ме разбираш, со нештото и тука веќе ги клаваш сите настрана и ти и другата. Толку. Добро, и во кој момент се случи тоа соочување? Се случи моментот кај што ти веќе знаеш дека те знаат? Се случи тоа негде, јас имав околу 16-17 години, Виктор, кај што му кажав на мајка ми и ојдов на болница за да си ја решам мојата зависност. Како ојдов на болница, како не знам, на докторката што беше таму, му кажав кој проблем го имам, и кога ми кажа дека инфузи треба да земам, почна да ми ја клават инфузијата, значи како ми ја клада инфузијата, како почна да тече инфузијата во мен, кога почнав да ги сеќавам кризите, се извадив јас инфузијата и се заминав од болница. Тука веќе беше тоа соочувањето дека во ред јас ќе се дрогирам понатаму во животот, нема да престанам, пошто ова да го трпам, што ми се случува моментално, не можам. Тоа беше тоа соочување. Како продолжи животот после тоа? Значи, претпоставам до тој момент твоите се уште имаат надеж или дека може да се спасиш, или дека е период, или дека си дете, или дека си млад, не разбираш, или дека е модерна болест, не знам. Но во моментот кога носиш таа одлука, претпоставам дека и они сваќаат дека проблемот е многу посериозен и дека шансата или дека можеби веќе реалноста дека веќе те изгубиле, дека е присутна. Дали остана покрај тебе или почна да се дистанцираат на некој начин или имаше конфликт некој тука? Конфликти имаше. Нонстоп имаше конфликти, него мојата мајка никогаш не се откажа. Цело време имаше надеж и цело време се бореше. Иако на моменти може ќе се оттргнеше поради работите што ги правев јас нормално, таа се оддалечуваше за да се заштити себе си, ама во ниеден момент не се откажа од цела работа и голем поздрав до неа што на еден начин тој борец што никогаш не се откажа и од незината истрајност и борба со проблемот, син му е денес успешен. Да, голем поздрав до неа. Бара енергија која што голем дел од луѓе не знаат ни како изгледа. И кога ќе кажат дека жените имаат голема енергија, претпоставам дека на тоа мислат. И сега сваќам, знаеш колку е тешко, Виктор, ти пред себе да си го гледаш детето што го имаш родено, што го имаш пораснато, едноставно да го гледаш дека ти се топи како свеќа тебе пред очи. Тука секоја чест. Ајде да видиме како се топеше свеќата. Добро. Како поминуваше периодот, значи ти телото почнува да ти се деформира како резултат на конзумирање на хероинот. Добро. Како се менуваш? Кон што одеше? Губеше килажа? Губиш килажа и едноставно прво што губиш килажа, после тоа почнуваш да се оддалечваш од секој еден што ти е мил и драг. Ти до нив одиш, се доближуваш, едноставно ако имаш корис, ако можеш да излечиш пари или добро, но тоа е мислам ќе те научат многу брзо дека Да, и затоа викам, имаше моменти кај што таа се изолираше од мене со цел да се заштити самата себе, ама твоето тело кажува многу за тебе. Знаеш, кој ќе го гледаш некој, не знам, од 80 кила и наеднаш почнува во рок од 4, 5, 7 месеци се прави 50 кила, тука нешто. Да, која е најниската точка? Која е најниската килажа која што достигна тогаш, ако се сеќаваш? Мислам дека со околу 6-7 кила бев на ојден на програма. Значи ти си човек висок 185, тука е негде. Значи 65 кила за тебе скелет. Буквално само кожа и коски. Ништо друго немаш на тебе.
Знаеш вака кој ќе си го Види, Кој ќе сега се враќаме во филмот, да, значи кој ќе знам се дека потсетам, кој ќе се потсетам на нештото сега од овој аспект не можам да разберам како може еден човек толку многу сам да се уништва и да се гледаш ти пред огледало и имаш толку многу лажна слика за себе, од ти пред огледало, онака си викаш, окей сум бе. Си викаш дека во ред си ти, окей изгледаш. Не си многу пропаднат. То ми е многу интересен момент кај што не си признаваш ти сам на себе дека пропаѓаш. од секогаш ме фасцинирал, да кажам, имунитетот на тие луѓе. Затоа што, не знам, има најразлични истражувања дека секоја од дрогите која што прераснува после тоа во зависност, доколку се конзумира во некои минимални количини или определени количини, може да делува и како лек за одредени работи. Не знам, кокаинот го користеле таму со години за како локален анестетик и така натаму. Значи, ако се регулира употребата на одредени други, може да бидат како лек. Колку се разболува еден таков зависник со тешка зависност? Колку пати, да кажем, од болести? Не многу. Не многу, затоа што ти во твоето тело имаш толкава голема количина на токсини и на отров, што никаква друга бактерија не може да дојди до тебе. Онака бега бактеријата од тебе. Ме разбираш? Нема. Да. Јас себе ти кажам дека јас лично за мене не памтам да сум бил болен. Да си настинат, не знам, да ти тече носо или такви симптоми да имаш. За тоа и те прашувам. Да. За тоа и те прашувам. Значи, гледам дека ми се случува неколку пати, например, тука на кејот на Скопје, да гледам, значи, очигледно дека човекот е наркоман, дека е одлепан од себе, дека е надвор од себе. И го гледам дека, пример, паѓа. Значи, нешто што е болно. Станува нема гајле, ме разбираш, продолжува. Или ми се случува, не знам, да ги видам да одат на сонце, 50 степени надвор, со еден тон облека на нив. Нема гајле, ме разбираш. Нема. Тука едноставно кој ќе си во таков сегмент на зависноста, ти немаш осет за ништо. Немаш емоции, немаш чувства, дали било топло, дали било ладно. Имаш, да, ме разбираш нормално, ама голем дел ти е тебе изгубен. Оти тебе умот, вниманието ти работи во нешто друго, да дојдам до следната доза. Апсолутно. Можеш ли, значи, тоа е циклус еден што се случува во мозокот на наркоман. Добро. Кој почнува, нели, од период пред земање на дрога, за време на земање, нели, за време на конзумација и по конзумацијата. Добро. Што е еден циклус во кој што е заглавен и тоа е све што го интересира него. Значи, може ли да ме воведеш во тој процес? Значи, како изгледа мисловниот процес ме интересира. Значи, што се врти во главата на тој човек? Значи, пред да земе, за моментот кога користи дрога и после тоа. Виктор, вака можам само предпоставувам дека, извини, предпоставувам дека се две почетни позиции. Значи, едната позиција кога ја има дрогата, другата позиција кога ја нема дрогата. Добро. Вака, се можам да ти објаснам не знам колку ќе ме разбереш во нештото, ама вака би одело. Ти живееш за да стигнеш до тоа. Од кој ќе стигнеш, од кој ќе го направиш, пак си на старт. Пак ти функционираш за да стигнеш до тоа. Нема тука поќе процес, нема ништо. Твојот процес се состои од две работи: пари, дрога. Толку. Ништо друго не постои. Че имаш момент кај што одиш да земаш, конзумираш и мислиш за наредно. Толку.
Краток е многу Добро. тој. Тој е многу краток и Да. тоа е негативна спирала. Да. И прашање на време, буквално мислам дека кај секој од тие луѓе, кога ќе снема пари. Затоа што не можеш да функционираш едноставно. Така е. Значи не си работоспособен, ако имаш зашто да ќе ја потрошиш, ако имаш нели за крадење ќе украдеш, све ќе направиш и Јас вака, Виктор, ќе ти кажам што за да си зависник, значи печатница да имаш, мастило ќе снемаш за да ја нараниш зависноста. Ако си зависник. Мастило што по една капка се капнува. Не можеш. Со финансискиот дел не можеш да излезеш накрај никако. Значи после почнуваш, не знам, да продаваш, да лажиш, да крадиш и многу други деструктивни работи за да ја нахраниш зависност. Колку и да имаш, ќе дојде момент кој ќе снемаш. доаѓа моментот, имаш ли ти период кога снема, да кажеме? Имаш. И што се случува во тој период? Ете, во тој период ти ги кажа, сите тие деструктивни работи ги правиш за да стигнеш пак до нешто. Се сеќаваш ли на последниот ден од твојата зависност? Значи, 18 години, одиш во една насока, одиш надоле, Добро. цело време, и од оваа гледна точка са ти го знаеш кој е тој ден, но од таа перспектива не го знаеш. За тебе тоа е се будиш на сабајле и тоа е сосем обичен ден, како Да. и сите други. Не знаеш дека ти е последен. Не, знаев дека ми е последен. Знаев, пошто во предходно, како што ти кажав, знаев дека ќе одам во нарконо, значи се одлучив, ме викнаја на интервју и ден тако требаше да одам на интервју, пак се другирав, и со умот бев, ова толку ќе ми биде последно, ама пак негде подсвесно работев, чекај ќе одам јас само да таму да видам шо е, да видам какво е. Не бев онака, да речам, 100% одлучен дека тоа ми е мене последен пат. Ќе стигнеме до Нарконон, значи Добро. тоа е центарот за рехабилитација, Така. го спомнавме минатиот пат, каде што сега работиш, кој што те излечи, кој што лекува многу луѓе, но кои се твоите обиди низ предходниот тек на годините за рехабилитација? Значи, пробуваш ли ти да се спасиш во тие 18 години на некој начин? Пробвав да се спасам и повеќе начин имав пробано за да се спасам. Значи од лекарства до вера, до манастири, до болници, се има пробано. До последно решение што го пробав беа подкожни блокатори. Што ги има во мене клаено. Какви се тие подкожни блокатори? Па има блокатори како апчина и под кожата внатре се клават, значи и тоа се разградва во период од 90 дена и ти ги блокира рецепторите на умот што се за хероин. И последно имав такви 3 по 3 месеци клаено. Тоа е последната мене? година, збориме? Не, тоа е негде околу 2017, така, нешто беше. 2016-17. Тоа е последниот начин што го пробвав да го отстранам хероино од мојот живот. И сите тие беа неуспешни. Може ли ми кажеш повеќе за манастирот? Затоа што тоа е еден од начините во кои што денес луѓето се уште активно го пробуваат. Така. По она што сум слушнал. Значи, какво беше твоето искуство со манастирот и со религијата? Немав многу искуство, јас бев само таму, не знам, Виктор, негде, колку што паметам, беше негде околу 10 дена. Може ли ја кажеме Бев. каде? Да, во Бигорски манастир бев, околу 10 дена и едноставно не бев решен. Ојдов таму исто пак со некоја резерва не бев решен. И лично за мене, значи јас не гледав таму решение на мојот проблем. Мене ми требаше решение. Јас видов дека не можам да го остам. Јас видов дека со пауза не можам да го остам хероин. Оти по 9 месеци јас пак направив. Јас деној пред да ми заврши блокаторо, пробав да го онеспособам блокаторо со хероин. Видов дека пауза не оди, дека ми треба конкретно решение на мојот проблем. Значи, блокаторот треба
може ли ми објасниш како функционира тоа? Колку време треба да го носиш ти со тебе? Тоа е како апче. Не го носиш во тебе, него едноставно се прави рез на твоето тело Добро. и се клава под кожа. И тој рез се зашива. Добро. Го шијат и то во 90 дена се разложва во тебе. И супстанцата што има во него ти ги блокира рецепторите во умот за опијати. Добро. И јас последните дене, значи тој има дејство 90 дена, и јас околу последните дене пробвав со опијати пак повторно да го рушам тој блокатор едноставно. А имаше ли потреба од опијати? Мислам, физичка, претпоставам дека психичката компонента била присутна таму, нели очигледно што? Физички немав кризи. Ама умствено имав, сакав. Значи тоа е Оти она немав, устари, да. Да, оти немав едноставно решение на тоа што ми беше мене проблем. Го имав клаено проблемо на пауза. И сега знаеш како пушташе тој блокатор, онака како му поминуваше дејството, мене цела таа стрвост за дрога пак ми се враќаше. Да, мислам, ова сакав да спомнеме затоа што некако ми е битно да сватат луѓето дека проблемот е составен од повеќе компоненти, дека има и физичка и психичка, че од повеќе страни треба да се третира за да се, за да се донесе до успешно решавање. Значи не е само да офрлиш човек во манастир, да заклучиш и така натаму и да се молиш, дека ќе биде подобро, дека уствари има активни чекори кои што можеш и кои што треба, сега веќе се знаат кои се, да ги преземеш за да донесеш човек до комплетно лечење. Затоа што сум верник, значи првенствено ќе го кажам и вербата. Значи дека треба да ја имаш во себе, дека ќе успееш и така ќе успееш. Ама оној момент кој ќе си најдеш решение. Спомнавме пред снимањето дека имаш посетувано и метадонски центри. Да. Може ли ми кажеш како функционираат тие? И кој е бенефитот од тие метадонски центри? Вака ќе ти кажам дека функционираат на систем шалтер. Кога велам шалтер, мислам на тоа дека едноставно дечките што одат во такви центри, оди до шалтер, го зема тој метадон, го пие и заменува од таму. Не знам како да плаќаш сметка и тоа треба да го прави секој ден. Доколку тоа се прави како што е даено од таму, има успешност. Ама многу често се злоупотребва. Мислам, се остава на волјата на наркоманот, например, да го испочитува правилото. На зависникот, да. Знаеш како, ти најдобро си го знаеш своето тело. И сега ако видам дека една доза мене премногу ме дрогира или не ме дрогира, ќе си побарам или плюс или минус. И сега тука пак не може никој друг да каже освен ти за твоето тело, дали нешто ти функционира или не ти функционира. Кај некој дечки функционира, кај некој не функционира. Најчесто не функционира кај тие што го злоупотребваат. Мислам, најверојатно процентот на луѓе кои што го злоупотребуваат е многу поголем, затоа што зависноста е еден од најголемите проблеми со зависноста е што човек нема контрола врз сопствената волја, врз сопственото рационално размислување. Не, Виктор, немаш контрола над тоа што организмот твој ствара толку голема толеранција на таја супстанца, што тебе после таја доза по некое време, што ти била окей, после не ти е. После таја не ти ја храни твојата зависност. И тебе ти треба поќе. И ти треба поќе. И тоа така оди во недоглед. Да, ме интересира да ја сватам која е поентата на таков еден центар, например. Кој е процесот на лечење? Колку време, например? Индивидуално е. Пак не можеш еве да твојов случај да го земеме. Ти текнували, например. Ти кажуваат, например, еве месец дена треба да земаш метадон, да доаѓаш на шалтеров тука, не знам, еднаш дневно, 2 пати дневно, 3 пати неделно, појма немам. Не ти кажуваат време, колку време ти ќе одиш таму. Едноставно те запишува во тој центар и ти си одиш таму. Епа, немаш временски период колку време ќе одиш ти. Нема период на лечење, например? Нема.
Ти можеш да земаш метадон, не знам, години. Јас ко бев, нема. Па и главно се случува тоа. Дечки што се на метадон се многу години. Па ќе кажам и прошлиот пат ти кажав, секоја чест на исклучоците. Ама голем дел го врват тој пат многу години. Ајде да дојдеме до нарконон, значи ги пробуваш сите овие пристапи, ништо не функционира. Добро. Како дознаваш уште еднаш за нарконон и како стигаш до таму? За нарконон дознав првенствено преку мајка ми. Значи од време на време ќе ми спомнеше, мајка ми ќе ми подкажеше така кој ќе се видевме. Види, има еден центар, можеш да си го решиш твојот проблем, разгледај. И на тој начин дојдов во контакт со нарконон центарот. После имаше конкретна ситуација што ќе кажав претходно со мојот внук, кај што одлучив дека ќе одам таму да го пробам уште тоа. Може ли да ме кажеш ситуацијата? За мене е тоа фасцинантно. Значи, и кажи ми, ме интересира после тоа и реакцијата на Данило доколку го слушна муабетот. Данило до ден денес нема реакција за нештото, мада многу добро го разбира нештото. И разбира дека тој бил таа одскочна даска во мојот живот кај што јас се променав. Имаше ситуација кај што го имав земено в кола, му дадов телефон да пушти музика и ми пушти музика што слушам јас. Јас само, знаеш, како што возев и му се свртив, она, од кај знаеш дека Вујче ти ваква музика? Вика, Вујче, јас се од тебе учам. И кој ми го рече, Виктор, то тука беше во целата ја несвесност што јас ја доживував во тие години, не знам како вака да ме исклучи некој, како со дугме едноставно да бев туп. И реков, само што ќе се вратам, јас ќе си побарам помош, затоа што јас што се неќам сами од себе си, се уништувам години, тоа е факт, ама зошто некој недолжен да го уништам и него? Пошто децата, како што знаеме, се сунгир, се впиват од повозрасните или од тие што ги гледат пред нив. И тоа беше. Како продолжи? Океј, како стигна до центарот? Сакам да ја слушнам и приказната за, нели, од тој момент натаму, нели, ја изедовте пицата најверојатно. Така, да. Како се движеше патот до после нарконон? тоа се јавив кај директорката кај Сашка и побарав да направам интервју. Што за влез таму на програм се прави интервју. И ми кажеа дека во тој и тој ден треба да дојдиш на интервју. И од Битола, кога ми го кажеа дено, Виктор, јас ја кладов мајка ми в кола и тргнав за во центарот. Како стигнав во селото, кај што се наоѓа центарот, му се обам на Сашка и јас значи поминав фабрика, поминав куќи, еден куп и са центар не гледам, ништо не гледам онака што ме асоцира на центар. Чекај, реков, јас да немам сгрешено нешто. И му савив на Сашка и Сашка му викам, јас во Конопиште сум, значи кај е центарот? И се ми вика, Гого, јас те чекам во Кавадарци во центарот, ми вели, не во Конопиште. Значи можеш да замислиш, мене ми кажале дека ме чекат во Кавадарци, во центарот, јас сум заминал во друг центар. Во Конопиште, во селото, колку сум бил несвесен во тие моменти, колку не сум клавал внимание на нештото што ми се збора. Па ајде од Конопиште, уште 40 километри назад, се вратив да го направам тој интервју, па требаше одреден временски период да се спуштам од дрогата, малце да ја поднамалам. Едноставно, пошто земав голема количина, требаше да ја поднамалам за да започнам со програм. И така и беше. Како се вратив Битола, почнав да намалвам, стигнав до одредена доза што ми ја кажаја да се намалам и веќе другиот ден започнав со програм. Се секаш ли на интервјуто, на намерата која што ја имаш? Да, се сеќавам. Се сеќавам многу убаво, пошто тогаш интервјуата се праеа во ресторан или во некое друго место, не во центарот, затоа што беше короната. И се праеа надвор од центарот со цел да се заштити центарот. Се праеа надвор од центарот. Многу убаво се сеќавам на моментите кај што го праев интервјуто и кај што едноставно не вервав. Значи ти уште не можеш да поверуваш. Не вервав.
Јас во тие моменти не вервав дека ќе се спасам од цела ситуација што ја имам. Иако мотивот бил многу поразличен, Да. со внукти и целата таа работа, ти се уште си во... Во тие моменти бев неверник. Ти изгледа можам да познато, кажам. како уште еден обитеве, Да, да кажеме. Да, Од баш така. многуте. Баш така. Ми изгледаше како ај ќе одам ќе видам, да не биди не сум го пробал. И ова и тоа е. Добро, интервјуто се прави со цел да, нели, да се види дали можеш да влезеш или не можеш да влезеш. Така. На што ти стига позитивен одговор дека може да почнеш со лекување и почнеш со лекување. Може ли да ми Така. кажеш како изгледаше процесот на рехабилитација? Вака, Виктор, моментот кога јас стигнав 2021 14 февруари на програм, снег имаше до колена. На Во Валентин. село Коновиште, да. на Валентин. Снег имаше до колена. Како стигнав, првиот ден и првата вечер ми се тотално избришани. Значи дека нешто ми кажвале, дека ќе започнам со програм, јас бев толку претходно издрогиран што тој ден, значи, ми е избришан скроз. Ми кажаа дека има една ситуација кај што другиот ден со одговорната за делот за абстиненца правевме нешто како муавет за дека претходната вечер ми пуштила некое видео. Јас сакам, жено, кој видео бе, реков? Јас му викам, јас памтам кај што застанав, реков, на столче пред некој телевизор и толку, реков. Ни видео сум гледал, ни нешто си ми кажала, реков. Па ајде, и ово наново. Како од вториот ден, како Виктор мене ми се отворија очите и почне да ме фаќат тие кризи, јас во ниеден момент не кажав дека ќе се откажам. Значи со самото одење на тоа место јас сватив дека и вака си веле во тие моменти лично за мене, маж беше да ги правиш сите тие работи што си ги правил претходно, сега ќе бидиш и ќе истрпиш. Оти веќе тргна. И тој мајндсет ме држеше цело време во процесот на одвикнување, значи во дека ќе бидеш маж, дека маж ќе треба дека едноставно морам да се променам. Дека сум бил лош, сега мора да бидам добар. Она што го кажуваше дека терапијата не е како на нема терапија. Точно тоа, дека не е како на многу други места, дека процесот на лекување со витамини и со минерали. Точно. Имаше, тоа го кажа и во прошлата епизода, и тука имаше големи коментари. Дека практично тоа не е возможно. Не е возможно е. Пред тебе седи човек што го направил тоа. Возможно е. Доколку имаш волја, тешко е. Не велам дека е лесно. Тешко е, да. Пошто ти го префрлаш твоето тело од отров да почне да функционира на вистински тоа што си функционира, на витамини и на минерали. Тешко е, но не е невозможно. Значи, возможно е. Која е цената на лекувањето? Тоа беше исто едно од најчесто поставуваните прашања, поврзани со нарконон, за луѓето кои што се свесни дека постои центарот, исто знаат дека се работи за некоја голема сума на пари, која што во нивниот мозок изгледа неоправдано, но не ја знаат точната сума која е, па ако може да ја споделиме. Ќе ја споделиме, да, само пред да ти ја споделам сумата, сакам да ти кажам што добиваш за таа сума. Значи, за сумата што е за идење на програм, ти добиваш 24 часовна грижа. Целиот временски период што си таму, значи целиот престој, добиваш 4 оброци, добиваш ужина, добиваш овоше, добиваш витамини, добиваш минерали и добиваш едукација што ќе ти го смени тебе цел контекст понатаму на твојот живот. Независно од временскиот период, значи кај нас програмот во Нарконон се завршва од 6-7 месеци до 9 месеци. Значи, во 12.900 евра е покриено сето тоа што ти го набројав. Еве, да кажеме, дали трае 6 месеци, дали трае 9 месеци, цената е таа. Цената е таа, да.
Јас вака ќе ти кажам од моје искуство дека некој што зема дрога во тие месеци може пута 3 да ги дава тие пари. Која е цената според тебе или еве твојата цена да ја земеме, да не одиме на никој друг? Добро. Количината на пари што ти била потребна за да се одржиш како еден ден Околу 500 на евро ден. од твојата зависност. Околу 3000 денари. Значи ден. тебе ти требало 3000 денари, збориме. Околу, сега некојаш може да ти треба Окей, да. 2, некојаш 1500, ама некојаш може да ти требат и 5. Да, окей, просекот го Да. земаме како 3000. Околу 3000 денари. Значи скап спорт. Многу. Многу. Баш ми е мило што го одговори тоа прашање и верувам дека на луѓето ќе им стане јасно дека се работи за човечки живот. Мислам дека конечно кај нас треба да проработи малце тој сенс за која димензија од човековото постоење зборуваме. Мене, Виктор, извини што ќе те прекинам, ми е многу чудно, тоа се случува претежно кај нас во Македонија, што ние сме единствен центар на Балканот од ваков тип. Че вие имате луѓе што ви доаѓаат и од околните држави. Да, Аха. од цела Европа, од Нигер, најдалеку сме имале една девојка. Тоа е претежно кај нас. Генерално тука тоа е во Македонија. Кој ќе се кажи цената, ти вика многу е. Јас на тоа имам вака ги прашувам. Со што споредваме? Со што правиме споредба? Ако правиме муавет за кола, некоја стара, се многу пари. Ама ако правиме некоја кола 2024-2025 година, тоа се многу малце. А тука правиме, разговараме за живото на твојот син или на твојата ќерка или на некој твој близок. Која е цената на нивниот живот? И тука се враќаат луѓето малце во реалност. Да, мислам дека го поставуваш клучното прашање кај нас и клучниот момент зошто нашата реалност тука во Македонија на што го живееме е толку се превртено. Затоа што ние едноставно имаме цена за човечкиот живот. Да, за жал, кај нас е така. Знаеш, има на Википедија едно истражување направено точно на ова прашање и од цел свет, некоја студија направена колку вреди човечкиот живот. И амерички институти собрале одредена статистика и група на луѓе и процениле дека $100,000 е минимум. Така. Што кога би требало да се плати, треба некој човечки живот да биде платен. Мислам, тоа е во теорија така, ако сакаме да извадиме. Епа, тука е толку, околу 5, измеѓу 5 и 10 најверојатно. Све што е над 10 не вреди. Жално, Виктор, многу да ти кажам, што живото на некој близок му го споредват или му го клават навага со пари. Знаеш што е жално, мене ако ме прашуваш што луѓе што не осетиле никогаш таков проблем, например, да имаат дете што се дрогира, тие коментираат дека е цената висока. Да. Тие го гледаат тоа како пазарна категорија, ме разбираш? Да. Значи лаичка некоја. Луѓето не се свесни дека ако во големо мнозинство извикаат одреден заклучок, нивен, најчесто погрешен, тоа придонесува кон или ја отежнува работата на другиот. Значи ако се соберат 1000 коментари, 2000 коментари, 100,000 коментари и кажат, знаеш што, цената во нарконот е висока, вас ќе ви ја направи многу потешка работата. И луѓето и веќе имаат проблем со да го сватат целото тоа дека треба да платат за да си го спасат човекот, ќе го направат невозможно. Точно така. Кај нас, Виктор, тука во Македонија, првен се оди на најевтината варијанта. Која е најевтината варијанта? Најевтината варијанта е со лекарство. Така со рецепта да се земиш лекарства или метадонски центри и така натаму. Тоа е најевтиното. Ама не разбират дека од таа најевтина варијанта понатаму во животот ти можеш многу поскапо да ја платиш. Затоа што таа варијанта може да направи толкава штета на твојот ум и на твоето тело, што после таа штета
нема репарација. Тоа е малце тука кај нас се уште конфузно. Не му е јасно едноставно. Не само што не му е јасно, туку влада е големо незнаење во однос на темата. Не едукација. И тоа не е само кај нас. Исто гледам дека во Америка полека исто се крива свеста, во цел свет се крива свеста дека луѓето, че голем дел од криминалните активности и агресивни активности што ги превземаат, голем дел од луѓето се под дејство на дрога и наркотици. Значи, голем дел од мотивот, од таа почетна точка поради која што превземаат било што, е нели да се снабдат со пари или со некоја корист за да може да продолжат да се дрогираат. Тоа е голем дел од мотивите. Значи не е за да ти наштетам јас тебе или за да ти направам, не знам, некоја задна намера. Мотивот е да ти украдам нешто, за да си ја нахраниш твојата зависност. Да, за да продолжам да се дрогирам. Да. Тоа е. И сега тие луѓе се ставани наместо да се третираат како болни, тие се третираат како криминалци. Да, ама не можам да се сложам тука со тебе болни. Кај нас во центарот на зависноста не се гледа како болест. Добро. Кај нас во центарот се гледа како проблем. Не се гледа како болест. Ако ти си бил болен уште од рани години, ако си имал некоја болест. Болест може да се стекне и понатаму во животот. Да, јасно, разбирам. Ама како зависност. Тука претходно имало некој проблем кај што ти таја зависност или таја дрога што ја земаш ти дало чувство дека ти си го замаскирал претходниот проблем. И затоа го велам проблем. Не разбираш, ти со то клаваш маска на нешто друго. Добро, значи зборуваме за истата работа. Вие во центарот може да имате попрецизни термини затоа што тоа ви е работа, со тоа се бавите. Многу од луѓето го третираат како болест, но точно, значи не може и да не е болест, не може туку не е болест. Но таа терминологија да се однесува на истата работа. Зборот ми беше наместо тие луѓе да се третираат и да им се помага и да се гледаат како луѓе со проблем, тие се гледаат како отфрлени се, малце се турнати на страна. Не малце, туку комплетно се изолирани. Комплетно се изолирани. Да. Мислам, ти можеш да кажеш и од твоето искуство како светот за тебе се затвара колку повеќе навлегуваш во дрогата. Тоа е пак од недоволна едукација и недоволно разбирање на тие што осудват. Знаеш, се дрогира овој, остави. Не оди. Не речиш, чекај овој се дрогира, дај да видиме да му помогнеме. Некако. Тоа е кај нас што било и ќе биде. Од Институт за јавно здравје во 2021 е направено истражување според кое најмногу корисници во однос на опијати има корисници на марихуана, а најмногу зависници има од хероин. Тоа ме потсеќа на твојата приказна, дека влезот ти е со марихуана, а нели таа некоја крајна дестинација ти е хероинот. Так. Колку мислиш дека има врска, дека таа е некоја траекторија низ која што се движат? Има врска, значи меѓу двете има врска затоа што дали е марихуана, дали е кокаин, дали е хероин, ти на почетокот сеќаваш некое чувство. Значи доживуваш некое чувство. Еуфорија некоја, да. Ете така. Значи нешто доживуваш. Што од тоа што си бил претходно, значи од нормалното, нешто наеднаш ти се случува. И сега после, не знам, Виктор оди кај Гого или Гого оди кај Виктор и му вика, ова поубаво чувство може да ти даде. Ова поубаво чувство може да ти даде. Ти веќе еднаш си осетил нешто и сега чекаме да видам ова што ќе биде. Она што ќе ми донеси, што ќе почувствувам од ова. Има поврзаност голема меѓу тие двете. Истиот институт, значи, продолжува со истражувањето и вика марихуана, екстази, амфетамини и хероин дека се користат претежно кај помлада генерација на луѓе, додека пак кокаинот се користи за повозрасна група на луѓе. Би се сложил до негде да ти кажам затоа што
кокаинот кошта малце повеќе. Не секој млад има во денот да си дозволи по 50, по 100 евра, по 6.000, 9.000 денари дено. Зошто кошта повеќе? Мислам, јас сум лаик, например, во таа област и не ми е јасно. Мислам, се работи, претпоставувам, за поголем квалитет на дрога? Не, според мене е транспортот на дрога до овие простори. Транспортот кошта. Значи, неаме ние... Не знам ни како да го кажам. Значи, знам дека патот на дрогата, тој што го викаат патот на дрогата, поминува низ Македонија и така натаму. Така, ама тој транспорт да се изврши, да се однеси до одредено место кошта. И затоа е поскапото. Са е пак од каде го носат? Од каде го носат? Мое мислење е колку што се знае од Јужна Америка. Нема ли нешто конкретно поевтино, нешто мешано, нешто? Па поевтино е тие варијанти што се на амфетамини, на екстази, на такви работи, тоа е то поевтиното што прави многу поголема штета, уствари. Вака, Виктор, ќе ти кажам јас, нигде пред малце, пред да го правиме, пред да ја снимаме емисијата, ти кажав дека нигде не пиши или не се кажува дека дрогата не дава чувство. Дрогата дава чувство, да. Ама последиците од тоа чувство се катастрофални. Тие се многу лоши. Дали било хероин, дали било марихуана, дали било кокаин, екстази. Може ли тука да те прашам одма за еден мит што постои меѓу луѓето? Мит и повеќе и надеж. Дека има некои луѓе кои што едноставно имаат толеранција на тие опијати, на дрога, и дека нив дрогата не им може ништо. Си запознал ли до сега такви луѓе? Не можам да се сложам. То првен организмот сам ти ствара толеранција на нештото. Со вода да тргнем. Ако секој ден пијам по една чаша вода и наеднаш после тоа 2 да се напијам, ќе ми биде окей. Ама да испијам 10, наеднаш нема да ми биде окей. Или некоја година пијам по една чаша вода и наеднаш после таа година прекинувам да пијам вода јас, другиот ден самото тело ќе ми побари. Тоа е исто со дрогата, значи одредена доза ти окей, и после тоа не. После ти треба многу поголема доза. Луѓето, стапката на смртност од дроги во последниве 30 години, освен во периодот на корона, кога нели имаше поголем број на смртни случаи од самата корона, во целиот останат период е во пораст. Значи ние имаме не знам какви веќе едукации, интернет, невладини, владини организации кои што укажуваат. Не знам дали, не сум баш сигурен дека многу стручно ја прават таа едукација, но дека некој напор почетен има. И дека интернетот ќе го земе како место кај што навистина таму ги има информациите. Може да се каже дека ги има информациите или барем информациите за тоа кои се последиците од дрогата. Значи тоа е една работа околу која сме сите на чисто. Значи нема дилема дека е штетна. Нема дилема дека е фатална на долг рок. Но луѓето сеедно влегуваат во тоа и она што ти кажувам, стапката на смртност постојано расте. Јасно. Знам дека расти и то се случва од таа, пак ќе се надоврзам на тебе, од таа неедуцираност. Од тоа што се дават некои информации, а не се подкрепени тие информации. Значи, друго е да се воведи, според мене сега, да се воведи, не знам, едукација во училиштата, значи правиме муабет за основните училишта, да се воведи едукација кај што вистински некој што го надминал тој проблем, ќе може да оди, да ги едуцира тие млади, да му долови што се случува на тој пат со зависноста, па друго е некој дете кој ќе види од некој што го поминал тој, некој што ќе му го каже како може да го реши нештото, а друго е некој да го земи и да го чита од брошура или не знам
од интернет, од било како. Според мене, најголем ефект би имало то. Едукација е дел од причината поради која што го правиме ова денес и за која што сум ти благодарен и за која што пак ќе кажам, значи јас го препознавам моментот. Значи јас можам да го видам тоа. Мене ми е многу јасно колку си бил ти блиску помеѓу животот и смртта во мал милион ситуации. Значи дека тоа што си денеска тука е навистина дар еден на кој што ти и луѓето околу тебе треба да го искористат. Да. Тоа е храброст треба, Виктор. Треба голема храброст за да престанеш со зависноста и да живееш комплетно нов начин на живот. Оти моментално живееме во такво општество кај што се она што не е во ред, на младите му е кул е, окей е. Да пуши марихуана во ред е. Не е во ред. Ме разбираш? И треба многу храброст за целата работа. Гого, многу е, тоа со марихуаната е предмет на голема дебата, моментално. Дури Добре. мислам дека е веќе при крај тој некој закон што го спремаат за легализација и така натаму. И сега, голем дел од аргументот кај нив е дека тоа е канабис, масло за превентивни, како се вика, за лековити употреби и така натаму. Но марихуаната е многу блиску тука и сакаат и тоа да го внесат како нели поголемиот дел од Европа што веќе ја има легализирано, како човек што ни доаѓа од другата страна, да кажам. Добро. Како човек што има перцепција која што никој од нас ја нема. И како што ретко кој друг ја има, мислам дека. Пак ќе кажам, значи 18 години тежок зависник од хероин, значи не знам колку луѓе се спасиле од тоа. Значи ти ни ја носиш другата страна сега и ни кажуваш дека ова вака и вака, внимавајте. Со тој бекграунд те прашувам, значи дали марихуаната е вовет во потешки дроги? Според мене да. Тоа е моје лично мислење. Да. Затоа што пак ќе се повторам од претходно. Доживуваш некое чувство што претходно си го немал. И после трагаш по тоа. Нешто се случува, че луѓето се навредени, мене ми е тоа неверојатно. Кога ќе го спомне некој ова, Добро. дека едноставно едното води кон другото. Дека можеби не секогаш, дека можеби има исклучоци, но дека 90% едното води кон другото. Че луѓето се страшно навредени. И да не води кон хероин или кон кокаин. Зошто, пример, пак Виктор, значи ти зборам лично мое мислење. Да, окей. Ете така. Зошто тој што пуши марихуана долг временски период не речи, чекај бе, не пушам сега јас 2 години, 5 години. И да застане. Вистински да не пуши 5 години. Да види како ќе се чувствува. Тој што пуши ти вели, окей ми е да пушам, и кој ќе го прашаш зошто пушиш? За рекреација, за да се смејам, за да уживам, да се опуштам. Креативност, да. Во мојот ум, то не влегва. Знаеш, ние седиме тука и разговараме, но надвор во моментов постои заедница на зависници. Така? Обично тие луѓе се во потемните делови од градот, во напуштени објекти, во градинки, во училишта, во места кај што нема да имаат многу контакт, значи си прават некои своји заедници. Како обстојуваат тие заедници според тебе, ме интересира, затоа што тие постојат многу време и се зголемуваат според официјалните бројки. Како ги привлекуваат, да кажеме, деца? Ајде, пошто сега, нели, возрастен човек не можеш да привлечеш, значи мора да е дете. Значи мора да е во таа фаза од животот, кај што има, не знам, 12, 13, 14 години, кај што можеш да го излажеш и да му кажеш, да му продадеш некој филм, дека тоа е
поинтересен начин на живот и дека таму се патува во други светови, во други димензии, дека ќе доживееш не знам што. Како се одржуваат според тебе тие заедници целиот овој период? Како се одржуваат? Се одржуваат, Виктор, со, пак ќе кажам, со лажење, со манипулации, со крадење. А се зголемва нивниот број со тоа што некој што веќе навлегва во тие води на зависноста, после бара такви луѓе. Сам ги бара, знаеш, како магнет се привлекват. Не може, ти не си бил никогаш зависник и сега да сретниш некој на улица што е зависник, немаш ти со него иста реалност. Зашо ќе правите муаве? Не можеш да се вклопиш ти во неговиот свет, што е многу жално, што сега иди дека ние луѓето ништо што не конзумираме, уствари тешко се вклопваме во светот на зависниците. Ние станавме досадни. Баш така. Значи, онака чудно му е кој ќе одиш и кој ќе, не знам, навечер си излезен, одиш во некој кафе-бар, си порачваш сокчи и кафе. И onda те прашам, не пиеш нешто? Не, пијам, брат. Кока-кола. Алкохол нешто? Не, фала, не пијам. Како бе не пиеш? Шо збораш бе? Но ништо не ти пре. Ре човек, не пијам, фала. Ке ми дојсиш кока-кола или да станам да си одам на друго место? Тука е многу жално е дека луѓето што вистински живеат нормален живот, сега почнуваат тешко да се вклопват во цело ова општество. Оти генерално луѓето што ги познаваме и јас и ти, дали ќе пие, дали ќе пуши, дали нешто деструктивно прави за себе. Освен ние се фативме многу за хероинот, да кажеме, затоа што тоа било доминантна твоја зависност, но многу поголема зависност. Мислам, цигарите исто луѓе ги сметаат како зависност. И тоа е стапката на смртност на светско ниво е, мислам дека цигарите се многу над овие тешки дроги, па после доаѓаат тешките дроги. Во центарот, во Нарконон, со какви се правиме разлика помеѓу лесни и тешки дроги? Значи таа разлика мислам дека конечно е направена, веќе не е дрога си е дрога, туку има нивоа. Со какви све видови на дроги се сретнуваат или со какви све видови на дроги може да третирате? Вака, Виктор, ќе ти кажам, претходно Нарконон се соочвал со бран на хероин. Значи, кај што иделе зависници, хероински. Сега во последните години, не знам да речам од кај 2020 наваму, јас сум од 2021 таму, од 2020 наваму, центарот се соочва многу со тој бран на марихуана и на кокаин. Исто тука си одат пропратно со тоа и лекарства, ама претежно, да речеме, сега тој бран, убаво да, реков. Има ли од време на време гледавме дека не знам излегуваат крокодил, излегуваат вакви такви некои неконтролирани дроги, има ли некои такви синтетики нови на улица? Јас колку што сум запознаен нема. Или се сведува веќе на овие традиционални? Горе долу да, се сведва пакето на ова традиционално. Па да, тие се подолго време. Веќе се сведва на кокаин, марихуана, хероин, метадон, бубренофин. Веќе тука се движи целата работа. Меѓу тие, најчесто, генерално, за мене. Од кој што метадон и бубренофин се користат и за рехабилитација? Да. Неконтролирана, така. Злоупотреба. Да. Ти си можеби многу добар пример да даеш препорака на сите оние кои што на семејства денес, чии деца не почнале да се дрогираат, како да го
насочат, например, или како да го едуцираат, или кој совет да му го дадат во однос на дрогата, затоа што неминовно во еден дел од секојдневието тоа дете ќе се сретне на нашите улици. Точно. Дали ќе биде првиот ден кој ќе излезе од дома или третиот ден? Еден ден ќе биде. Ќе се сретни значи со друга. Јас совет би дал едноставно да си има целосна контрола на детето, дури расте. И многу да му се објаснува зошто таја дрога не е во ред. Зошто некој спорт би бил многу подобро за него. Значи да му се дават конкретни примери и да му се остава право на избор. Значи тоа дете да одлучи во која насока. Да, го спомнавме пред снимањето исто да не им се кажува дека дрогата е лоша и да остане на тоа. Да, оти тука таја радозналост. Зошто е нештото лошо? Ајде мене не може да ми биде лошо, јак сум јас. Тука автоматски ти правиш друг ефект. Дополнително кој ќе ја проба. Ете така. И тука излегваш дека си во лага, му велиш лоша, дрогата му дава чувство него некое, што за него во тие моменти е окей. Добро, а како би можеле да препознаат, например, еве, го пропуштиле тој период, ја пропуштиле таа шанса да го објаснат тоа, како може да препознаат рани знаци на користење и да влетаат тука и да спречат развивање на нешто поголемо? За рани знаци, Виктор, јас вака ќе речам, очите на твоето дете или на детето на некој не можат да лажат. Не може да ми дојде некој дома црвен жар во очите или со зеници толкави, или па скрос мали игла во зениците. Не може, ти си го знаеш, ти си го пораснал од едно парче месо. Си го гледал. Не може тука да ти избега. Тука можеш да се направиш дека ти избега нешто. Или да не си верваш сам на себе дека виде нешто. Да ти бега, не бега таква работа. Не може син ми ентузијастичен, учел, спортовал, сликал, цртал, било шо, и сега наеднаш почнува сите тие работи да ги турка некако настрана и да го интересира, не знам, слушалките да му се, пример давам сега, слушалките да му се на него и да седи да лежи дома в кревет. Значи тука нешто се случува. Некоја промена се случува. Океј. И еве да кажеме дека се случува и дека го фаќаат као користи. Добро. Тоа е исто многу клучен момент. Добро. Значи, која би била твојата препорака што да направат во тој момент, затоа што од она што е мое разбирање дека начинот на третман е крајно погрешен кај нас. И првиот избор за третирање на дрогата. Значи, она што се случува кај нас е дека се контактира доктор, па не знам, психолози, па психијатри, па некои такви начини, а центри за рехабилитација се како последна опција, ако воопшто и се. Според мене, првенствено, значи, доколку е некој малолетен, пошто сега, последно време, јас се соочвам на телефонските разговори со родители кои што имаат проблем со 13-14 години. Дечки, што користат дрога. Значи, доколку е таква ситуацијата, ти тука одма преземаш драстични мерки, ти се уште имаш контрола над него. И ти одговараш пред законот за него. Тука, значи, преземаш драстични мерки. А доколку е некој возрасен, единствено што можам да кажаме, да не си прави експерименти со себе. Значи, да тргни по нешто што вистински ќе му го смени начинот на живот. Не едноставно да си ја клај зависноста на пауза. Да си го реши проблемот со зависност. Тука е пак пред се избор. Само мој совет е да не се посегнува по лекарства, иако кај некои зависници, значи треба одредена доза на лекарства, него тоа да не се злоупотребва. Да не се злоупотребва целата ситуација. Имаш еден коментар што ми остана во сеќавање, што е една многу голема вистина според мене, од минатото снимање, а тоа е дека зависник, човек
наркоман кога ќе почне да користи дрога активно има два проблеми. Едниот е или два противника. Едниот е самата дрога, а вториот е осудата со која што се соочува од поблиското или подалечното опкружување. Да. Осуден. Осуден е и многу е деградиран. Значи, како да се придобијат тие луѓе назад, прво, нели, затоа што за да пристапи некој кон лекување, тој сам нема го направи. Многу ретко мислам дека, не знам, стварно мислам дека е лотарија уштедна да фати, например, затоа по пети пат ќе кажам дека ти си таков еден исклучок, да е тоа неверојатно нешто, ама сами луѓе не успеваат да го направат тоа, потребна им е поддршка, супорт систем некој околу нив. За да добијат таа поддршка и тој супорт систем околу нив, значи тие пак мора некако да општеството мора да им каже дека вратата е се уште отворена и дека може да дојдат. Првенствено треба многу поддршка, Виктор. А поддршка треба во смисла едноставно на таја личност што е зависник, да му се дај првен дознаење дека има решение на тој проблем што го има тој. Значи да се оди на пријателска база со него, на пријателска комуникација. Пак одиш ти тука со некоја резерва да се заштитиш сами од себе, сема да му помогнеш него. И му даваш дознаење дека не е во ред тоа што го правиш. Океј, се разбирам јас, и дека ти е потреба, и дека си зависник, и дека се. Ама, дај да видиме, дај пробај барем да го смениш. Види како ќе се осеќаш. Поддршката е прв чекор. Ѓорги, разбрав дека има доста луѓе што во моментов се зависници, користат дрога и не следат. Добро. Значи, некој од нив ме исконтактираа, некој од нив пројавија желба да споделат својата приказна, нешто на кое што сум отворен, иако не знам како тоа практично во животот ќе им помогне. Јас мислам дека повеќе, нели, за да си го спасат животот, окей, оваа врата ќе им биде секогаш отворена, но ова е само камера која што ќе го пренесе нивното искуство, а нешто што може да го смени нивното искуство и нивниот живот е твојата врата фактички, и она што би требало да го направат е да те исконтактираат. Но еве, за сите оние што не гледаат моментално, што се заглавени во таа центрифуга, што би им препорачал? Би им препорачал да прво да одлучат што сакат во животот. И вака, знаеш, едно резиме да си направат кој сум, што правам во овој момент и што сакам да бидам. Тука веќе кој ќе одлучиш за нешто, тогаш веќе тргнуваш на еден пат. Понатаму следи таја храброст да окрениш телефонот, да побараш помош, да си признаеш прво пред себе, пред огледало, онака, да застанеш, да си признаеш имам проблем. И на овој проблем мене ми треба решение. Кој ќе си го признаеш тоа, значи ти ќе почнеш да размислуваш во решение. Ама кој ќе си го признаеш како проблем. Се до некој момент, дури не го признаваш ти дека тебе ти е проблем тоа, нема решение. И ти си се вртиш во тој круг што го спомнавме претходно. Ама оној момент кој ќе признаеш дека имаш проблем, тогаш веќе пола ти е решено и почнуваш да бараш решение. Е сега да си одлучиш понатаму кое решение е идеално за тебе. И што мислиш ти дека дали ќе биде нарконом, дали ќе биде друг центар, дали ќе биде терапија некоја, што ќе ми донеси тоа? Како човек кој што го има целото тоа поминато, моментално живееш комплетно поинаков живот. Да се вратиме малце на твојата перспектива. Можеш да ми кажеш што се случува во твојот живот моментално? Мислам дека имаш неколку убави моменти кои што да ги споделиш, може и практично да им докаже на тие луѓе дека е возможно, дека промената е возможна, дека самото лекување само по себе не е дестинација, туку дека после тоа следуваат и некои други убави работи и моменти.
Вака, Виктор, ќе бидам многу краток за мојата приватност. Само вака ќе кажам неколку збора кај што едноставно за дечките што ќе го гледаат ова и за тие што ме знаат, моментално сум успешен во својата работа, сум фамилиарен човек и на пат сум да добијам дете. Значи, многу поубави моменти има од тој живот што сум го живеел претходно. Нема споредба. Ништо со ова што го живеам и што го искусувам денес како успешна единка во борбата со таа зависност. Ѓорги, фала ти за денеска, мислам дека направивме уште една феноменално снимање и се надевам дека ќе имаме прилика и во иднина да разговараме. Мислам дека на овие теми фали разговор и дека еден ден ќе дојдеме и во Нарконон и тоа ќе го направиме и таму. Фала ти уште еднаш, Виктор, за поканата. Отворени сме секогаш за соработка и едноставно сакам да кажам дека треба да си го превземат тие што се зависници животот во свој раце. Да не дозволват некоја зависност или нешто да ме контролира мене. Јас сум тој што контролира. Едноставно, посегнете по помош, побарајте и сменете го комплетно начинот на живот. Многу поубаво е од оваа страна. Апсолутно. Ние ќе ставиме линковите од Нарконон во описот од видеото, доколку некој сака да ви сконтактира, ќе може тоа да го направи право од таму, или да не бара. На тебе фала ти за денеска и до некој следно гледање. Фала ти уште еднаш тебе.